Сдружението на преведувачи на Република Македонија МАТА, чиј председател е професорката Мојан Кисиски, повторно се гости на филолошкиот факултет при УГД Штип и ќе имаат работилница на поднасловена како титлувањето. Еден од поинтересните начини за искористување на електронските алатки при титлувањето, односно на насоката преведување и толкување, па ние сакаме оваа работилница да им ја намениме на нашите преведувачи и толкувачи, но секако ќе бидат присутни и студентите од наставната насока, кои што ќе ја следат оваа работилница. Професорката ќе ни каже нешто повеќе околу работилницата и како е таа обмислена. Нашата соработка со ова здружение продолжува и ќе имаме уште неколку серии на вакви работилници, што сметаме дека од огромна помош за нашите студенти, односно праксата која што би требало да ја имат. За титлувањето се уште немаат пракса, меѓутоа гледаме дека новите трендови се повеќе го бараат таа насока, односно бараат нашите кадри кои што ќе излезат од филолошките факултети да ја имаат и оваа способност за да можат полесно да си го најдат своето место на пазарот на трудот. А знаете дека технологијата брзо се развива, па така и ние се трудиме да бидеме во чекор со таквиот тренд. Организираме работилница која се состои од два дела. Првиот дел е информирање на студентите за конкурсот што го организираме делегацијата на Европската унија и Сдружението на преведувачи и толкувачи за најдобар млад преведувач Вавилон, кој е многу интересен конкурс и за кој се надеваме дека оние што се тука присутни студентите ќе бидат заинтересирани да се пробаат на полето на книжевниот превод. Се работи за еден конкурс кој што е отворен за сите млади до 26 години, ниедно друго ограничување нема, за превод на од сите јазици на Европската унија на сите јазици што се зборуваат во Македонија. И во рамките на нашите активности ова седми пат се одржува тој конкурс и се надеваме дека ќе има одзив меѓу младите во Штип кои ја сакаат литературата. Вториот дел се однесува на ова што го зборуваше професорката за титлувањето, бидејќи се повеќе гледаме со продорот на странски канали кај нас и воопшто на емисија странство потреба од соодветно титлување и преведување на сите програми што се емитуваат. И во рамките на тоа нешто што е како еден вид вовет во една нова дејност на младите, со која можат да понатаму да се постручат и да ја работат во секојдневието, нешто што е доста добро, но за кое што се самите сме сведоци дека има многу малку професионално ангажирање, бидејќи се и се што можеме да прочитаме и оние од наши колеги кои што се занимаваат со тоа повеќе години, како што е колегата Игор Поповски, кој што ќе ја држи главната презентација за титлување, да ги пренесат своите искуства, они што го знаат и оно што може да го да им, на кое што може да им укажат на младите, дека треба да го имаат предвид, доколку решат да се занимаваат со таа дејност. Па тоа се работи, тоа е всушност работка меѓу оној кој што ја откупува емисијата и оној кој што ја емитува емисијата и со преведувачите. Таму треба, тој што ја откупува емисијата, за да му биде гледана, би требало да биде заинтересиран, како и на сите полења, за квалитетот на оно што ќе го добие како производ кој што има возможува по голема гледаност. Така што вие ако и они би требало да бидат заинтересирани за квалитет и би требало телевизиите исто така, медиумите исто така да реагираат кога нема соодветно титлување, соодветен превод и титлување на емисиите. Бидејќи ние како гледачи, како последните корисници на тоа, ако ќе седнеме, јасно ние многу често дека не можеме да следиме некоја емисија, ако се работи, например, за документарна емисија во која што има многу зборување, или пак ако се работи за диалог, дека не можеме да ја следиме соодветно, затоа што тоа трча таму и не може да го прави. Имат многу правила на тоа и они би требало, ние евентуално, како и за многу полиња, немаме каде да критикуваме за тоа да биде видливо, да може да се слушне и да се направи нешто, да се променат работите. Тука е проблемот што критиката, оние што го ангажираат преведувачи треба да бидат заинтересирани за квалитет и би требало кој ќе вида дека нема квалитет да ја сменат работата. Токму затоа сакам и со студентите да поразговараме, за да кој ќе влезат на пазарот на труд да знаат што е основно што треба да го имаат за да можат да бидат добри во тоа. Она што го од оваа соработка е битно,
да се информираат студентите, оние што сега студираат и оние што студирале преку вас, медиумите, исто така, сме ви многу благодарни што овозможивте и оние кои што не се тука или кои што завршиле, а се исто така кандидати за учество на овој конкурс, да може да дојдат до таа информација и предпоставам дека тоа произлегува и таков еден резултат. Само вашето име и презиме точно? Огнена Никулски. Вие сте от... председател на Сдружение на преведувачи и толкувачи на Македонија. На кој професор?